Како што можете да видите, Дедо Мраз оваа година одлучи директно од Лапонија на градскиот плоштад во Прилеп да подели новогодишни пакетчина за најмилите и најдрагите. Оваа година одлучивме да поделиме пакетчина во хуман аспект со помош на локалната самоуправа на општина Прилеп и Здружението Прочкари од Прилеп, а исто така имаме и други спонзори кои помогнаа и се погрижија да ги збогатиме новогодишните пакетчина, за да може секое дете да добие пакетче. Секое дете кое ќе се слика со Дедо Мраз, воедно добива и бесплатно пакетче. Ние излегуваме секоја година во последните 5-6 години, али оваа година одлучивме да поделуваме и пакетчини. Исто така Дедо Мраз ќе биде и утре во понеделник тука присутен и се разбира и вторник пред Камената бина, кога е и главното ова новогодишна забава. Па имаме негде преку 400 пакетчина за најмладите. Здрави, живи, весели сите дечина во наредната нова година, 2025 година.